jedna od najvažnijih temi, jedna gorljiva tema, je popisot koji već je od sami od početok na podgotovkite minatata godina pa do denešnjeg den i vjerojatno tako će ostane i ponatamo, je tokmu toa da li i kako da se održi popisot od jedna strana, od druga strana institucijite velat deka se подготвени ги направија сите подготовки, тој впрочем и почна барем за диаспората, гледаме високи бројки во тој дел и се разбира сите размислувања за тоа што значи, какво значење има пописот, што може да придонесе за развојот, за развојните стратегии на земјата, а се разбира и аргументите кои се кои доаѓаат претежно од страна на опозицијата, кои велат дека попис ваков и не треба да се одржи. И тоа е изворедна прилика, уште еднаш во, би рекол, главниот град на источниот дел од нашата земја, да поразговараме за тоа. Улогата на комисијата во пописот е само да дава логистичка поддршка на Државниот завод за статистика во спроведувањето на пописот. Нема стручно-методолошка надлежност, туку сите толкувања за примената на законот, методологијата за попис и надлежност на Државниот завод за статистика. Истиот практично е започнат со тоа што од 1 март до 21 април може да се само попишуваат нашите граѓани кои живеат и кои работат, односно кои се наоѓаат на привремена работа во и преспе во странство. Со пописот ќе бидат опфатени лица, домакинства, станови и други населени простори. Определени се 50 пописни реони за целата држава. Општините Штип и Карвинци се определени со пописен реон 16 со седиште во општина Штип. Денеска, ако зборуваме за попис, од позиција на градоначалник, кое е значењето на пописот за вас? Зошто пописот е важен за една локална самоуправа, за градоначалник, за општина, за општинскиот совет, за институциите на локално ниво? Како вие гледате на пописот? Што ќе ви помогне пописот со своите резултати, еве од ова што го слушнавме сега, во поглед на развојот на општината? Пред да станам градоначалник, јас бев интервентен кардиолог во целиот регион. Кога дојдовме, ние немавме точна статистичка бројка колку жители живеат во Источна Македонија. И како таква, немајќи таков податок, ние не можевме да ги направиме релевантните резервации на материјали што не се потребни за стентирање. И затоа првата година, 2014 година, обезбедивме 9 милиони денари, па видовме дека тие траат 3-4 месеца, па втората обезбедивме 14, за да на крај застанеме некои 24 милиони денари, работејки акутно секојдневно со цел да видиме реалната бројка на тоа колку пациенти доаѓаат во Штип за интервенција. Тоа во интервентната кардиологија ние имаме сооднос по број на жители и отприлика се знаат колку миокардни инфаркти или колку стентирање има во регионот. Ние зборуваме за некаква бројка на источниот регион околу 300 000 жители. На источниот пански регион зборувам. Меѓутоа таа бројка не сум сигурен дека е 300 000. Заради тоа што бројката на стентирања годишно на регион е некаде околу 600 пациенти. Така да пописот е суштински битен за една општина. Опозицијата, каде што припаѓате и вие како координатор на советничката група во општина Штип, има сосема поинакви спротивни гледишта за тоа што е, дали треба и како треба да се спроведе пописот. Попис, статистика да, политика не. Остварување на статистички податоци за стратешки цели да, податоци статистички за политички цели не. Насочна потреба е да има попис. Тоа никој не го спори. 20 години немаме попис, имаме еден обид пред 10 години за одржување на попис, знаеме сите како заврши тој попис, да не навлегуваме во причините за истиот, иако можеме многу да зборуваме, и од една и друга страна, меѓутоа, дека е насочна потреба, е насочна потреба. Оно што нас, како луѓе, како функционери,
како политичка опозиција во овој град и опозиција во државата во овој момент, не кочи и не прави сомничави, така да кажем, е начинот на остварувањето на целата оваа постапка, односно донесувањето на законот за попис и сето оно што следи со него. Злоупотребата на тоа европско знаменце и донесувањето на законот по скратена постапка е прва работа која пројавува сомнеш во целите кои што сака да се постигнат, начинот како сака да се постигне вредена цел. Како ќе реагира било која опозиција? Значи, нешто кое не е на јавна дебата, нешто кое нема јавност помеѓу граѓаните, нема јавност во собранието, се донесува по скратена постапка, не бере ни гори под нозете. Да, потреба е, и то не по секоја цена. Председателката на Советот на Обштина Штип, господја Маријана Рогожарска-Поповска, повелете вие од позиција и на председателка на Обштинскиот Совет, меѓутоа и како граѓанка на Обштина Штип. Каде го гледате значењето на пописот? И може би да се осврнете, еве, гледате на самиот почеток од нашата панел дискусија, гледаме прилично спротиставени ставови кои се однесуваат токму на пописот. Колку тоа е статистика, колку е политика? Ние секоја година или на три години донесуваме развојни програми од дадена област. Ние сме 2021 година. Говори за разлика од некои 19 години на кои што ние не можеме да знаеме со сигурност дали сме ни по број на население, ни па дали овие карактеристики останале во тој дел и во однос на етничката припадност и број на мажи, жени и сите. Ово отвара една дилема кај нас и на крајот се прашуваме дали ги донесуваме вистинските одлуки, дали тоа се соодветните програми што ги задоволуваат потребите на нашите граѓани, дали оваа вистинската слика. Според тоа, мојот став е дека попис ни е апсолутно необходен, доколку сакаме да знаеме во која насока се движиме. И можеме да проговориме и за Штип како една средина. Штип во последниве 10 години има универзитет. Верувам дека тоа го зголеми бројот на високообразовни кадри. Меѓутоа, ние ја немаме таа статистика со која што би знаеле дали треба сега да направиме високообразовните кадри, нивната вработеност и невработеност, некои политики кои што би се однесувало на вработување, или пак имаме повеќе население што останало со средна школа, кој од нив се не врат, немаме реална бројка за сето ово. Би сакал сега тука некаде се воспоставува балансот меѓу власта и опозицијата на локално ниво, меѓутоа ниеден од досега присутните, досега тие што зборува, не го избегна ни националниот контекст на ова прашање, што се разбира е неизбежно, бидејќи сите сме жители на целата земја, а не само на нашите општини. Би сакал госпоѓа Христина Серафимовска, советничка во Обштина Штип, од редовите на ВМРО-ДПМН, да ни го даде нејзиното толкување на вистина. Еве, слушнавме веќе три различни ставови, излагања. Каде вие ја гледате ова разлика голема што е меѓу власта и опозицијата? Зошто е тоа така? И се разбира, при тоа имајте предвид и институционалниот, односно професионалниот аспект на кој го слушнавме на самиот почеток. Во што се состојат точно аргументите со кои вие располагате лично и се разбира како представничка на вашата партија? Лично мојот став после слушнатите излагања, не само сега на денешната дебата, но туку генерално на мислењата на двете страни, на позицијата и на опозицијата, се општо познати и некако, никако да се сретнеме. Значи, секој држи до својот став, може би зборуваме и за иста работа, но мислам дека пред се нема желба за комуникација и за разбирање. Ние неколку пати спомнавме дека не сме против попис. А секогаш од другата страна, аргументите на владата се
за тоа колку ни е потребен попис. Мислам дека тоа прашање е затворено. Попис е насушно потребен. Сите чинители во ова општество се бориме за една работа, да има попис. Тоа никако, како да не е јасно во јавност или се злоупотребува намерно. Но што се случува во моментот? Дали треба да има попис заради попис или попис заради реален попис и вистински бројки? Во моментот мора сите заеднички да се сложиме дека ќе има добар дел од населението кое што нема да се попише од различни причини. Овде имаме политички партии и организации, движења кои што отворено повикуваат на бојкот. Колега Маневски, повелете вие како гледате на прво од позиција на новинар се разбира, но и како граѓанин и знам дека нема да се согласите со мене, но и како извонреден аналитичар на економските состојби, како вие гледате на целиот процес и се разбира како гледате на несогласувањата кои ги слушаме во доменот на политиката. Пред се, дали имате доверба дека Државниот завод за статистика е доволно издржан, професионален и дека ги има сите услови да го спроведе како што треба? Дали имаме доверба или не, ние сме навикнати на донесување на судови, па и пресуди, во пред нешто да се заврши. Значи да почекаме да се заврши, да се започне, да се одвие, да се заврши и да ги согледаме аномалиите, па тогаш ќе градиме доверба или не. Јас имам само еден интересен, онака мој заклучок, нели, статистика, а не политика. И овде, зошто да зговараме, статистиката не може да биде филозофија. Ако е до нам, новинарите или писателите, да напишеме по еденеси и ќе завршиме работа. Не, ова е процес на собирање на податоци и на броеви. Мора да е статистика. Не мисли да се политизира самиот технички процес, давањето на сугестии за негово подобрување или критиката за движењето е нормална работа и нас на новинарите, а и на политичките партиципиенти во животот. Јас подоцна ќе кажам нешто друго за резултатите од пописот. Тие мора да се политика, ама во позитивниот дел на зборот. Значи се собираат податоците, од нив се креира низа на политики како ќе се организира општеството. А на првата тема за која се договоривме, дали е потребна статистиката и податоците за медиумите. Тоа е нешто што е дел од работата. Од друга страна има и двојни последици. Едното е административно. Граѓаните не знаат, не ја знам, дека ние се ноѓаме во реалот на подрачјето D3, на кое што добиваш концесија за електронски медиум според бројот на потенцијалните гледачи. И сега, имаш, например, последната бројка е според статистиката од 2002 година, тоа е некаде околу 205.000, па се намали на 195.000. И заради тој број на потенцијални гледачи ти плакаш концесија кон агенцијата. Младите се нашиот стратешки интерес, нивните стравови, надежи, потреби, интереси, предизвици и можности се всушност иднината на оваа земја. Како директор на Домот на млади, меѓутоа и како активист на граѓанското општество, Горан, имаш сигурно информации за тоа што значи пописот за младите. Сега кога зборуваме за политиката, дали треба да има политика, ние сме политички битија. Ние секој ден вежбаме политика. Дали ќе купиме бел леп, црн леп, без разлика, секогаш донесуваме политички одлуки. Нашиот живот се состои од секојдневно политичарење, зборење. Сега некојаш дали е тоа исправно или не е исправно, тоа секој си носи своја одлука. Ние е важно да работиме за доброто, иако може би нема да се согласи. Некој вика таа да направиме од соговорниците да се договорим. А ако мислиме дека ни е потребен попис, пописот не е консензус, пописот е цензус. И треба да знаеме точно за што зборувам. Ние сме поставени на една ситуација во состојба да се попишеме или избришеме. Каде се најголемите упоришта на националистичките движења и оно со што кои манипулираат цело време во нашето општество?
волку во проценти биле етникумите, толку биле, а се заборава дека младите, забораваат дека постојат младите и младите сакаат нешто друго, изборуваат нешто друго. Малку поразлично од оваа драма, јас би ја нарекол, во која е дали да се согласиме, дали да има попис или нема, дали да го одложиме уште една година, еве 20 поминали, може уште 2, 3, 5, 25, еве тука имаме млади членови, а тука сме 17 луѓе, еве се одам преку пример, а тука имаме 5 млади луѓе, за ако уште за 5 години тие ќе станат возрасни. Дали ги знаеме нивните потреби, кои се? Не. Младите зборуваат многу остро. Многу тешко се може да се мотивираат да зборуваат, меѓутоа кога ќе почнат да зборуваат, зборуваат многу отворено и знаат точно што сакаат. Сакаат едно општество во кое што ќе бидат спокојни, во кое што ќе нема да се грижат дали нивните етникуми ги некои мрази или ги зборува дека са или ќе се шири некаква омрза, не знаат што општество, едноста сакаат мир. Изморени са веќе од политичките обиди на противниците или на позицијата. Дали кој да победи во целата игра? Да, ние имаме политички надпревар. Да, ама нека биде фер и објективен, нека биде базиран на факти, како бројки. Тука имаме 17 луѓе и тоа е факти. Не можеме ние тука да викаме, ни треба консензус. Не луѓе. Ние знаеме дека сме 17. 4 луѓе тука сакаат спорт. 3 луѓе сакаат култура. Може би и сите сакаат култура. Ние тоа не знаеме дали сите сакаат култура, ако не се попишеме, не ги извадеме приоритетите и нивните желби и она што е потребно за младите воопшто. Дали не е потребен факултет во секое село? Што се отворен во источниот регион? Па и во државата. Колку кадри се продуцирани не е потребно? Каде е ова општество поставено на каков темел во изминатите 16 години? Што се случува со овие кадри? Тоа што е битно за сите нас е дека мораме да бидеме реални, мораме да бидеме правични и да ги почитуваме протоколите за одржување на пописот. Да ги почитуваме протоколите за заштита од COVID-19, за да на крај сите бидеме среќни од не резултатите, од информациите кои што ќе ги добиеме од овој попис. Бидејќи пописот ни е статистички байпас за унапредување на развојот на нашето општество. Сите се сложивме дека попис треба и мора да има. Времето е друга ситуација кога. Втора работа, целите кои треба да се постигнат. И трета работа. Ќе повикам еден апел до сите структури во извршувањето на овој попис. Значи, очигледно е дека власта нема да го сопре пописот и нема да го одложи. Значи, мислам дека ќе продолжи. Апелирам на висока професионалност на сите структури во изрешувањето на нова сложена задача.